Ќе покажам како се пресликува права П со центар на симетрија О. За таа цел потребна ми е права П и центар на симетрија О. Потребна ми е права низ две точки и центар на симетрија О. Точката С ќе ја преименувам во точка О. И правата П ќе ја преименувам во права П. Ја одбирам алатката за централна симетрија. Кликам на точката А и на центарот на симетрија. Кликам на точката Б и центарот на симетрија. Тоа ми претставуваше третиот чекор. Ми остана да ја поврзам правата П прим, односно која минува низ точката А прим и Б прим. Сакам правата А да ја преименувам во права Б прим. Дозволено ми е поместување на точката Б, на точката А и центарот на симетрија О. Со ова видео ќе покажам како се користи алатката за централна симетрија. Односно, ќе покажам симетрична точка на А во однос на центарот на симетрија О. Прв чекор, нанесување на точката А и центарот на симетрија О. Точка. Кликаме на точката А и точка О. Точката Б сакам да ја преименувам во точка О. Треба да одбериме алатката за централна симетрија. Да кликнеме на точката, а потоа на центарот на симетријата. Точка А и точка О. Се доби точката А прим. Точката А можам да ја поместувам. Исто така, можам да ја поместувам и точката О. Сакам да покажам дека растојанието меѓу О А и О А прим е истото растојание. Ќе земам кружница со центар и дадена точка и добивам дека и точката А и А прим лежат на кружницата, односно ОА е исто со А прим и двете претставуваат радиус. Ќе ја избришам сечката.